Сметам дека со години биле одредени региони позапоставени. Тоа може да се види јасно и во вложувањето, но и во развојот на институциите. Се уште има општини каде што немате реновирани училишта, има општини каде што немате воопшто отворено градинки, тоа укажува немало амбуланти, тоа укажува дека навистина се имало послабо планирање на инвестиции во дадени региони. Со овој начин на прибирање на податоци и директно сликовито прикажување каде е вложувано колку и што планирате за идната година, ќе се добие можност на транспарентен начин да понатаму која и да е влада може да го прикаже вложувањето во регионите, но и следењето низ години, затоа што вие сега и не можете многу едноставно да се вратите 10 години наназад и да видите во кој регион, во секоја област. Зборуваме образование, социјална заштита, детска заштита, земјоделие, локална самоуправа, значи тоа се многу области во кои што вие не можете на најтранспарентен начин веднаш да ги добиете податоците. Треба да одите пешки, да собирате податоци низ Трезор, за да може да стигнете до колкава сума во кој регион и која општина било вложено. На овој начин, преку еден клик ќе добиете информација и на тој начин во иднина ќе може да се следиме помеѓу себе, но и еве и медиумите и граѓаните да знаат колку се вложува во кој регион, за да немаме одредени недоразбирања. 9200 преговори за да притоци за картинските, рокот за трошење на парите е 15 август. Изработка ќе треба најмалку 10 дена да се изработат тие картински. Дали ќе се продолжи рокот за трошење на парите? Имате ли сега таква моќ да направите? Уредбите беа донесени во вонредна состојба. Сега сме во една поинаква ситуација. Доколку се воспостави собранието побрзо и се оди кон одредена законска измена, но сметам дека тоа е прекомплицирано за сега да може да се направи. Може да се отвори како дискусија на влада, ако има одреден став, ќе може да го презентираме, но секако роковите се поставени во уредби со законска сила кои што немаме мог во овој момент да ги менуваме. И за тоа треба да знаеме дека нашите овластувања и мог во момент не се такви. Не, сигурно дека нема да пропаднат, тие ќе си ги остварат своите права, но периодот на трошење ќе биде пократок, доколку не се изнајде друго решение. Она кое што е важно дека ние се среќаваме сега со сите оние кои што имаат одредена потреба и кои што имаат потреба од континуирана поддршка и во овој период и во наредниот период. А во овој момент владата нема мог да носи уредби или пакети на поддршка, но секако очекуваме да се формира брзо нова влада, да се воспостави собраниското мнозинство и на тој начин да се воспостави и четврт пакет на мерки за поддршка и на граѓаните кој што беше најавен и за компаниите кои што имаат потреба или оние сектори кои што се најзагрозени. Секако во моментов тече и програма за поддршка на инвестиции. Голем дел од компаниите аплицираат во Министерството за економија во делот на конкурентност. Таа програма си тече и е добро да се искористат и тие финансиски средства кои што се за развој на компаниите, кои што во овој период решиле да инвестираат, а со тоа и да ја придвижат нашата економија. Дали имаме други прашања? Не, благодарам.